Нема приговори во изборната тројка, иако за време на гласањето на самиот изборен ден имаше меѓусебни обвинувања за агитации, обиди за подкуп на гласачи и сликање на гласачки ливчиња. Ниту една партија во законски утврдениот рок до општинските изборни комисии не поднела официјален приговор. Немаше никакви забелешки од страна на политичките представници, ниту имаше приговор. Тие беа цело време со нас, како што беше и ОПСЕ, значи, така исто и МОСТ, невладната организација. Сето тоа беше постојано со нивно, присуство, така што може да бидат сведоци на сето она што јас го зборувам. Ова значи дека ќе нема прегласување на ниту едно избирачко место и овде изборните резултати се чисти. Според нив, ВМРО ДПМН има освоено 102.832 или 11 пратенички мандати, а СДСМ 81.209, односно 9 мандати. Пратенички мандат во парламентот освоија Илија Димовски, пробиштипјанецот Емил Димитриев, Слагена Митовска, штипјанецот Трајчо Димков, Стојан Миланов, виничанката Магдалена Манаскова, Зеки Рамчиловиќ, Никола Мицевски од Штип, Благица Ласковска од Свети Николе, Емилија Александрова од Берово и Инав Иванов од Кочани. Сите од листата на ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН во новиот состав на парламентот влегува со 2 пратеника од Штип. Вашиот глас и вашата доверба за нас значат обврска да продолжиме како и досега да го застапуваме гласот на граѓаните. Нашата обврска како идни пратеници е да настојуваме нашите ветувања да бидат исполнети и со тоа нашиот збор уште повеќе да значи. Од листата на СДСМ во новиот парламентарен состав ќе влезат Љупчо Николовски, Благој Бочварски од Штип, Јагода Шахпаска од Пехчево, Панче Иванов, Сашко Костов од Кочани, Јулијана Николова, Енис Ибрахим, Илија Николовски и Мира Стојчевска од Делчево. Со вашиот глас покажавте дека достоинствено, без страв, уцени и закани кажавте не на режимот и диктатурата што со години владее во нашата Македонија. Кажавте и покажавте дека сте за подобар живот. Од останатите 6 политички партии кои беа на избирачкото ливче, ниту една не освои доволен број на гласови за да обезбеди влез во парламентот.